Јас ќе потсетам дека владата брзаше да ги заврши сите кадровски промени до саботата, ден пред да се распишат изборите, токму почитувајќи го членот 8а од законот, од изборниот законик. Ние уште пред да се распишат изборите понудивме по нас еден разумен концепт на надминување на оваа ситуација. Ирелевантно е во моментов како постапка разрешувањето на јавниот обвинител, заради тоа што очигледно е донесена политичка одлука во политичка партија за јавен обвинител, што само по себе не е независност на институција, и тоа е поврзано со одредени предмети кои што таа политичка партија си ги имала како проблеми нејзините водачи со овој јавен обвинител. Имаат вештачки склепано тенко мнозинство од 62 пратеници и мислат дека сѐ можат да направат, дека нема ограничување. Она што ние го понудивме како разумен концепт беше да донесеме закон, да го измениме законот за јавно обвинителство, и нашите измени всушност одеа врз база на изборните ветувања на СДСМ. СДСМ, она што го ветуваше дека ќе го тера како концепт за начин на кој што ќе се бира јавниот обвинител, да го изгласа во закон пред да се разреши овој јавен обвинител. Тој закон е во процедура, како и многу други точки не го виде денот кога господинот Џафери ќе го стави на расправа во пленарната седница, ги игнорира сите наши точки, очигледно. Добро е да се донесе тој закон пред да се разреши господинот Марко Зварлевски.